вечер, гледате Отворено студио, јас сум Борјан Јовановски. Правата на децата се тема која не прати во еден, за жал, негативен контекст од осамостојувањето на државата до денеска. Во тој период некако и коинцидира и постоењето на невладината организација Меѓаш или Првата детска амбасада, која беше основана пред точно 27 години на денешен ден. И по тој повод денеска во Отвореното студио мој гостин е првиот човек на оваа организација, Драги Змијанац. Змијанац, добродојдовте во Отворено студио. Добро вечер. Убав повод, со оглед на тоа колку време во континуитет ја следите оваа проблематика, доста чувствителна, се разбира, убав повод да направиме едно резиме и да видиме до каде сме. Што е со односот на ова општество кон децата? Па, има и позитивни промени, има проблеми кои се среќаваат во континуитет, има кои се продлабочуваат и влошуваат. Кои се хронични, да речеме, најголеми проблеми кои ги задираат децата? Бидејќи ги има многу, најдобро да ја направиме барем позитивната промена, тоа е дека веќе за правата на децата и обврските кои ги имаат децата се говори на највисоко можно ниво. И во законодавната, и во извршната власт, и во воспитно-образовниот процес, и во семејната заедница. Значи, децата се субјект со, би рекол, полн капацитет не само на сознавање на своите права, туку Можете да направите една споредба како беше пред 27 години кога почнавте и сега? Беше табу, децата имаат права. Треба да се почитуваат децата, децата имаат права на свое мислење, децата имаат права на учество, децата имаат право да имаат своја приватност, не, за физичко казнување да не говориме. Сексуална злоупотреба исто така, значи, состојбата во тој правец дека децата се рамноправни граѓани и имаат корпус на човекови детски права и дека државата ги има ратификувано многу конвенции, вклучително и наш притисок за ратификација на конвенции кои имаат јако значење во почитување на правата на децата, имаме направено успех. Иако ние уште 97-ма се залагавме институција посебна детски омбудсман, се направи компромис за еден од замениците на омбудсманот, народниот правобранител, се занимава со оваа проблематика, но сметаме дека тоа треба во догледно време да се изградат капацитети за таа намена. Она што е спорно и што во континуитет се случува, бидејќи ме прашавте што нешто се случува 27 години, 27 години постоиме колку државата, веројатно толкав багаж тешко кој може да го носи, а да си цело време во, би рекол, во континуитет во првата борбена линија, бидејќи новинарите, родителите, најблиските на децата кои имаат проблеми, па некогаш и децата, бараат од нас поддршка и помош и не препознаваат како некој кој не само што знае да го крене гласот, туку бара и одговорност, бара и функционалност од државата. Јас ќе ги наведам проблемите со кои се соочуваат децата, потоа можеме и поединечно да разговараме. Во последно време, меѓуврсничкото, врсничкото насилство, булингот е доста проблематичен. Има граѓански иницијативи кои бараат од нас поддршка како заедничко и одговорно родителство по развод. Имено, нели, по разводот не значи дека завршува и родителствувањето, туку треба двајцата родители подеднакво да водат грижа за растот и развојот на детето. Има една неправда по член 123А од Законот за семејство, каде што е загарантирана тајноста на родителите кои се откажале од своите биолошки деца, а од друга страна, неколку членови од конвенцијата и самиот комитет препорачува дека децата треба да си ги знаат биолошките родители. Поддржуваме една иницијатива благородна, би рекол, децата си ги дознаат биолошките родители. Од повеќе аспекти сметаме дека е тоа важно и поради намалување на можната инцестуална врска, некоја, и поради тоа што да не се санкционираат тој родител што се откажал и најблиското семејство, за да може да остварува емотивна врска со детето кое е посвоено. Потоа, за жал, во последно време сме веќе 4-5 години доста активни во однос на заштита на животната средина, воздухот, загадувањето и проблемите децата кои ги имаат од загадувањето на воздухот. Во меѓувреме формирав една парламентарна лоби група, каде што очекуваме да прагот на, би рекол, нетолеранција на високите честички на PM10 и 2,5 се намала спрема европските стандарди. И со четири организации сме веќе во процес на поднесување на една тужба до државата Република Македонија, за да може да биде сериозна во однос на овој проблем. Пред да одиме на секој од проблеми во овие поединечно, прво погледнеме прилогот кој го подготви колегата Христијан Бановски. Неретко на семафорите ве пречекува испружена рака која егзистенцијата си ја обезбедува од ден за ден преку просење. Честопати тоа се деца на предшколска возраст. Некои од нив учат да просат уште пред да научат да зборуваат. Исплашени или збунети, во несоодветна облека на секакви температури. Сликата со години е непроменета, на што потсетува и Народниот правобранител во годишниот извештај. На институциите им останува обврската да најдат соодветен начин за решавање на овој проблем. Иако Министерството за труд и социјална политика информира дека презема мерки во врска со децата на улица и дека во соработка со граѓански организации имплементира проекти за социјална заштита на децата, во насока на зајакнета теренска работа и детектирање и работа со децата на самото место, но и зголемување на тимовите во воспоставените дневни центри за деца на улица. За жал, деца на улица, кои сами или во придружба на родител питачат, продаваат ситни дребулии, вдишуваат лепило и слично, е сѐ уште дел од македонското секојдневие. Пишува во годишниот извештај. Сепак, поголемиот дел од децата се практично невидливи за системот. Досега не се преземени мерки согласно препораките на Народниот правобранител за впишување на овие лица во матичната книга на родени. Давањето пари на дете на улица не е хумано, велат институциите и ги повикуваат граѓаните да ги пријават случаите во Министерството за труд и социјала преку телефонскиот број 15505, но на крајот од денот и оние малкумина кои се згрижуваат во центрите завршуваат назад на улица. Според надлежните, децата најчесто на питачење ги присилуваат членовите на нивните семејства. Некои деца со питачење го откупуваат или го одработуваат долгот на своите родители. Децата понекогаш организирано се носат на некое место за да просат, а се казнувани ако не заработат доволно. Тоа беше прилогот на колегата Христијан Баневски на една тема која не следи во секојдневието и која кај сите нас создава револт со оглед на тоа дека се работи за деца, ги гледаме по улиците, децата кои питачат. Повеќе пати се преземани разни мерки за да се спречи оваа појава. Што е проблем? Имаше обиди да се тргнуваат децата од улица, да им се одзема родителското право на родителите, да граѓаните не им даваат средства за да не се поттикнува питачењето. Овдека е проблем со злоупотреба на детскиот труд, неписменост и сиромаштија. Значи, во еден, би рекол, круг во кој децата не можат да излезат сами успешно, а при тоа и родителите го пренесуваат трансгенерацискиот начин на обезбедување на егзистенција. И би рекол дека не смееме да ги обвинуваме родителите поради тоа што понекогаш и тие ги принудуваат децата да заработуваат заради егзистенција. Има многу услови кои треба да се исполнат за тоа да не се случи. Значи, за едно дете вие да го. Што можеме ние како општество, институции, невладини организации, еве медиуми, што може да направиме за да тоа Бидејќи ние сме во контакт со тие деца, имаме дневен центар и знаеме дека тоа не е решение. А покрај проблемот со децата фантоми, невидливите, кои уопште не постојат, може да бидат киднапирани, грабнати, исчезнати, да уопште не се знае каде се. А проблемот е што ги гледаме тие деца и се чудиме што да сториме. 15505, не знам колку може да помогне бројот. Има решение, но за тоа бара буџет. Решението е, би рекол, многу едноставно ако се има јака волја, посветеност, а тоа е, знаете, образованието е решавање на проблемот со сиромаштијата и злоупотребата. Бидејќи ние го потценуваме значењето и улогата на воспитно-образовниот процес, односно градинката, и чекаме децата да го пребродат тој, би рекол, тежок процес кај што деца многу често се регрутираат и за питачење, и за работа на нива и продажба на дребулии, како што нагласи новинарот, ние ја испуштаме таа можност, на време интервенираме и веќе кога ќе треба да бидат запишани во основно училиште, се испуштени. Јас би препорачал до Министерството за труд и социјална политика, конкретно до министерката, која гледам дека се залага и сака да помага во ранливи категории на деца, да овозможи еден буџет за родители кои не можат да ги подмират основните потреби за да бидат децата запишани во градинка, значи да биде бенефицијат од страна на државата, тие средства што треба да се плаќаат. Локалната заедница, социјално одговорни компании, градоначалниците, исто така да се потрудат на тие деца да им овозможат топли обувки и облека за да нема дискриминација по основ на социјален статус и да се отворат нови капацитети градинки, каде што децата од третата година ќе бидат, би рекол, дури и задолжително запишани, затоа што кога ќе започнат да одат во градинка, тие добиваат воспитание, образование, стекнуваат животни навики, се под грижа и надзор на државата и ќе бидат исклучени од улицата. Тоа е веќе прв добар чекор да децата го започнат основното училиште, А ако ја ставиме градинката за оваа ранлива категорија како опција за решавање на сиромаштијата и злоупотребата на детскиот труд, ќе постигнеме многу. Но не е и тоа сѐ. Треба овие родители кои биле злоупотребени од нивните родители, да бидат деца, треба се на извесен начин одземат од тие родители кои ги оставаат да просат на улица за да го решат проблемот на сиромаштијата. А каде ќе бидат сместени? Па тоа е моето прашање. И како, мислам, тоа сепак не е едноставно од родители да се одземе дете. Крајна мерка е одземање родителско право. Тоа значи е немоќ на системот. Потоа кај се сместуваат? Немоќ на систем, па знаете вие кај беа сместувани и што се случуваше во такви институции, да не ги набројувам, 25 мај и други. И каков е односот кон тие деца? Тоа не постои повеќе. Па се деинституционализира, но сега јас ќе се фокусирам околу проблемот. Еден од двајцата родители, ако има дете два родители, еден родител, обврзано треба да биде вработен, да Центарот за социјална работа врши надзор како родителот го остварува родителското право, како средствата од вработувањето ги инвестира во детето, детето да биде на време вклучено во градинка. За социјална грижа капацитети развиено кои можат да го следат тоа? Неблагодарно е да кажам дали имат или немат, но и вие самите ќе заклучите дека капацитетите се повеќе административно бирократски, не се доволно на терен. Граѓанството кое очекува од нив да им биде поддршка и помош и од социјален аспект, и од образовен, и од воспитен, ја занемаруваат нивната клучна улога во тој дел. И мислам дека граѓаните, односно сиромашните семејства, односно децата на сиромашните семејства се едноставно дополнително маргинализирани, виктимизирани од страна на државата, затоа што не наоѓа решение како на време да ги интегрира во воспитно-образовниот процес. Министерката за труд и социјална политика преземе една мерка која беше поздравена од јавноста, тоа е укинување на 11 октомври, оној дом за деца без родители кој често го критикувавме и потоа се сместија во разни помали домови каде што има похумани односи. И денеска на еден друг медиум дадов одговор дека да, тоа е за поздравување. Дали може тој проблем да се решава понатаму и за овие деца кои се изложени на улица? 2000 до 3000 деца, па посебно кога Таа е бројката со која Неформално, од граѓански организации кои работат на терен. Значи, бројката се движи прво деца фантоми од минимум 300 до 3000. Деца фантоми се деца кои немаат извод од матична книга, не се регистрирани, не се никаде. Не само дискриминација, тие уопште не постојат во системот. Второ, тие што ги гледаме секојдневно, катадневно на крстосниците, и кои се мислиме што да сториме, дали да им дадеме средства, дали да им купиме некаков прехранен производ, дали да се пријават на 1505. Како државата да се справи со тоа, исто е нефункционално. Јас ви го дадов одговорот, ама за тоа бара баш токму ресурси од страна на Министерството за труд и социјална политика. Тие деца подитно, најрана возраст, треба да добијат поинакви животни вештини и навики, да се вклучат во градинка, да се отворат нови капацитети, се вработат нови воспитувачи во тие институции. Што правиме со За да може, кога ќе порасне 6 години, да биде веќе вклучен во задолжителното основно образование. За голем дел од овие деца се припадници на ромската етничка заедница. А, над 60%. Што правиме со проблемот на булинг по основа на боја на кожа? Ако добро разбрав од извештаите и на Европската комисија и на Народниот правобранител, булингот по основ на хендикеп и на боја на кожа е итекако присутен во училиштата, што дополнително ја проблематизира нивната интеграција, а тоа сепак се однесува на еден слој на населението кои немаат проблем со социјални, социоекономски проблеми. Па булингот по повеќе основи е присутен, значи и по социјалниот статус, и по боја на кожа, и по образовниот статус, и по место на живеење. Тоа се санкционира ли наставниците, наставничкиот кадар, школите го препознаваат ли? Па прво, ние немаме ратификувана конвенција за против телесно казнување, имаме само за потпишана декларација. Второ, многу малку се работи, значи, ние имаме, би рекол, повеќе учество на набљудувачи кои се неми набљудувачи, кои не знаат и не сакаат да се втурнат во трансформација на конфликтна ситуација. И затоа и стартувавме со кампања „Зборовите повредуваат“, токму за врсничкото насилство, каде што Дури некој се случува и организирани тепачки, па се снимаат децата, па се виктимизира дополнително по социјални таква една снимка, да, по социјалните мрежи, сеќате, Неготино и така натаму и така натаму. Што се случи патем? Па беше санкционирано, беа санкционирани неколку луѓе од воспитно-образовниот кадар, но требаше се работи со ресоцијализација на тие деца, затоа што врсничкото насилство всушност е одлика на она се што се случува во општеството. Секаков тип на насилство, дури семејното насилство и домашното насилство. Ние многу имаме, потфрламе, повторно ќе кажам, воспитно-образовниот процес, семејната заедница, вредносниот систем, ни е толку на ниско ниво да ние едноставно децата ни се препуштени и ние немаме доволно време да разговараме со нив и да водиме грижа. Вие се сеќавате, пред повеќе од 10 години стартувавме со една кампања многу поучна, би рекол, со замислувачка порака: дали денес го гушнавте вашето дете, дали денес разговаравте со вашето дете, дали му кажавте на вашето дете колку го сакате. Сето тоа е потребно на едно дете, бидејќи не секогаш во училиштето ниту наставниците, ниту класните раководители, ниту психолозите, педагозите, социјалните работници можат да ги исправат сите девијации кои се случуваат во општеството, а при тоа ни родителите не секогаш имаат капацитет и можност да го коригираат. Колку во образованието е присутна темата за правата за децата? Колку децата знаат, уствари, какви се нивните права? Кои се инаку универзални и зацртани? Децата, мислам дека веќе можеме да говориме дека ги знаат, иако многу учители, наставници, професори велат дека децата имаат и обврски, значи малце треба да се говори и за обврските. Но она што нас не загрижува, што не гледаме доволно етаблиран, би рекол, детски активизам, детско учество, нешто каде што, значи, имаме ние деца кои од децата бараме да учат, да бидат послушни, тој активизам на, не би рекол бунтовност, ама потреба да го изразат гласно своето мислење, да се самоорганизираат низ разни форми, формални и неформални. Развивање на критичко мислење. Развивање на критичко мислење, дебатирање, низ разни форми, дали денс театар, дали форум театар, изразување на своето мислење. Па ви видите, за чистиот воздух пред владата на Република Македонија, иницирано од една шведска активистка за глобалните климатски промени, колку малку младинци се собираат. Значи, состојбата со загадениот воздух е проблематична, а ние немаме соодветен еквивалент на одговор на масовност во однос на решавање на тој проблем. А ако немаме критичност од младите, би рекол, нема можност и нешто да се помрдне на Змијанац, во извештајот на правобранителот впечаток прави и по мене доста драматична бројка на абортуси на малолетни лица. Се знае ли тоа, кој го контролира тоа и што се случува со тие, и па и бракови склучени на малолетни лица и такви кои се породуваат, односно женски малолетни лица кои раѓаат деца, а не се ни самите способни да Ние на една изјава од Народниот правобранител реагиравме во јавноста и се обративме до јавното обвинителство да испита дали има трговија со деца на малолетници кои се пораѓаат и децата им исчезнуваат во гинекологија, и добивме одговор дека таков тип на криминал не постои и јавното обвинителство се огради од една таква, условно кажано, можност за шпекулација. Но знаете, социјалните мрежи вријат и преку социјалните мрежи луѓето си ги пронаоѓаат своите браќа, сестри, кои биле тргувани, оттргнати и така натаму и така натаму. Така да имаме ние и алтернативна сцена, би рекол, на самоорганизирање на граѓанството, каде што едноставно некои работи не може да се сокријат и затоа посочив на почетокот биолошките. И постои ли трговија? Јавно обвинителство кажа дека не. Да. И добивме официјален допис дека не. Така да, од тој поглед не можам ништо повеќе да кажам отколку она што беше како сомнеж. Што е со киднапираните? И постоја многу информации, кога веќе ги спомнувате социјалните мрежи, за тоа дека се киднапирани, односно исчезнати многу деца. Па имаше еден период кога сѐ уште три до четири деца, мислам дека не се пронајдени. Ние, за жал, немаме ни капацитет да го европеизираме бројот за кој постои на европско ниво за дојава на таков тип на киднапирани и грабнати деца. Иако имаше деманти дека не е толку голем бројот, но кога вие не можете да ги пронајдете и тие исчезнуваат од мапата на Европа, кога вие знаете во мигрантската криза 2015, 16, 17, самиот Европол изјави дека 10.000 деца се киднапирани, грабнати, исчезнати од Европа, кога мигрирале низ рутите од Грција, Македонија, па се до крајната дестинација, е поразителна бројка. Дали тие деца биле грабнати, киднапирани, дали биле илегално посвоени, дали биле тргувани, дали биле едноставно робови сексуални и така натаму, е проблематично и сметаме дека, јас лично сметам дека ние како општество сме во задоцнета реакција во однос на она што се случува во криминалната сфера на самоорганизирање, во однос на тоа кои ни ги детектираат слабостите. Вие знаете дека и кога влегува децата со возрасен, уопште не поставува старател на деца кои немаат родител, значи како некој кој ќе следи до излегување од територијата на Република Македонија и мислам дека на некој начин имавме и ние слабости во тој поглед. За крај уште едно прашање на кое јавноста доста чувствителна, а тоа е прашањето на сексуалната злоупотреба, односно педофилијата. Да. Се има ли увид во тоа или за тоа, тоа се работи кои се случуваат, а се молчи поради, што знам, разни предрасуди во однос на тоа, да страв или други видови на сатанизација на тие луѓе кои се изложени на такво сексуално насилство, нивните семејства, децата? Педофилија, родоскрвнавење, сексуална злоупотреба на деца беше и се уште долго едно од нашите таргет, би рекол, цели, каде што го притискаме система да биде функционален. И за наша среќа, во 2008 и во 2014 казните за сполов напад на дете под 14 години успеавме со наше силно застапување и лобирање да се зголемат на минимум 14 години. А она што ни недостасува е така наречениот Марин закон, каде што нема да застари полов напад на дете под 14 години, што Македонија треба да го исполни. Она што мислиме дека е уште проблематично, што нема санкции, односно се бара доброволна медикаментно-фармаколошка терапија со бихевиорална когнитивна метода, каде што педофилот кој служува казна во затвор треба да се третира и при тоа нема да биде задолжителна така наречената хемиска кастрација, а ако сака да биде задолжителна, тогаш ќе треба да му се намали казната, тоа не функционира. И најголем проблем со педофилијата е рецидивизмот. Има тука одредени движења, педофилскиот интерес да не се санкционира, затоа што се очекува да се случи психичко растројство, па ако се случи полов напад на дете, тогаш ќе се смета за педофили и полов напад на дете. Проблематична е оваа ситуација во државата и мислам дека треба малце посериозно да се зафатиме околу овој проблем, затоа што се повеќе деца се жртви на полов напад на дете. Светските статистики кажуваат дека од пет девојчиња, барем едно било или сексуално вознемирувано или силувано, а секое седмо момче, дури тој праг паѓа и на шесто, исто така во текот на своето детство било сексуално вознемирувано или силувано, и е проблематично околу недоволно мобилизирање на јавноста, на воспитно-образовни процеси на родителите околу овој проблем. Драги изменаци, ви благодарам, немаме повеќе време за други прашања. Благодарам што сте гостин во Отворено студио, ви честитам роденденот и посакувам јубилејот да го славите во една порелаксирана атмосфера со помалку проблеми. Со повеќе права за децата. Благодарам. Тоа беше Драги Zmijanac, првиот човек на првата детска амбасада Меѓаши. Ви благодарам за вниманието. Останете со нас, следуваат вестите, јас и Кристина Атовска.